кредити, што се неподносливи камати што имаат. Тоа сакав да кажам за брзите кредити. Тоа е ужас и мислам дека државата треба тотално да ги забрани брзите кредити. Значи, кажав за коцкарниците, би рекол да, тотално да се забранат, но нема тоа да го кажам, не може никој тоа да го направи. Во Македонија нема да го направи, кој да е политичар или партија, ако му кажува басни дека ќе го направи, нема. Но сега ова зборувам дека може да се забрани, значи владата со Министерството за финансии, економија, одговорните може да донесат закон во собрание, да притиснат. Да, во Македонија повеќе не може да има брзи кредити, бидејќи многу луѓе губат станови, губат све што заштедиле во нивните станови, поточно кажано. Ако имаат кола, ќе си изгубат, све му земат. Цел живот. Ама види, таму е смешно, вика, дојдете, само со лична карта ќе ви даеме пари. Лесно достапни. Банките тоа не го прават. Знаат дека тоа е супер ризично. Но овие после тоа користат секакви методи. Може и насилни методи да користат. Па долго го продаваат на некои силеџи и така натаму фирми, кои што имаат методи и начини на заплашување, на секојдневно знаат тие точно како да те натерат. И на крајот, ако се разбира податок дека ти имаш стан или имаш нешто вредно, ќе ти го соберат и така. Но еве видиме како треба, како не треба. Еве вие, кога би биле, на пример, кога би одлучувале, кога би биле премиер, еден, постои ли начин да се укинат, би го направиле ли тоа? Да, постои начин. Ако собранието донеси закон во Македонија да не постојат брзи кредити, формирани од приватници или од банки. Еве, оди во комерцијална банка, дали така ќе ти даде кредит? Не ти дава. Банките не даваат брзи кредити. И тие кредити со огромни после камати. Кога ќе помине тој период, грејс период, како го викаме, значи ќе ти каже, ево, ти даваме 2000 евра, но после тоа, ако не го вратиш, тешко тебе. Тој 2000 евра со, да не зборувам тука, извршители, адвокати, нотари, ќе ти дојди 20.000 евра. Ќе те пуштат малце подолго време и после ќе ти кажат да ги платиш, ако не, се разбира, ќе ти земат све што поседуваш. Камата врз камата и тоа така. Што не даваат кредити, еве, сега, што не даваат кредити на некој што нема ништо? Што е човек од улица? Еве, кој ќе одиш тамо да кажеш, јас немам стан, немам мотор, немам ништо, не работам нигде, дајте ми брз кредит. Нема да ти дадат. Паметни се тие, но државата наша, бидејќи соработува со нив, пак ќе кажам, преку некој начин да го добива некој допринос, еве да речеме, бидејќи некој кој ќе ти издаде кредит и тој прави профит. И ако све е тоа легално, тој плаќа проценти. Така на добивката. За Управа за приходи 10 кома нешто. И некако ова држава, бидејќи не знае да креира, поточно владетелите во оваа држава, политичарите, да креираат врвна економија, каде што ќе имаме вработени, четири-пет вработени на еден пензионер, каде што ќе се одделува огромна сума на допринеси за здравство, за пензиски фонд и за други допринеси, каде што ние како граѓани ќе работиме, сите ќе бидеме вработени, скоро и ќе имаме високи плати и ние ќе ја движиме економијата. Како? Со потрошувачката. Не знаат да створат додадена вредност политичариве. Не, тие нешто не знаат тоа. Тие не ги интересира, а и не знаат. Тие, и пак велам, кај се тендерите, како ќе украдиме? Зошто во Македонија предлагаме ние како демократи секоја година, наредни 10 години минимум, да се одделува од буџетот на Македонија по 2 милиарди евра, да се градат исклучиво фирми, фабрики, производствени погони? Кога зборувам, пак велам, тука се уклучени од електрани, од фабрики, мини фабрики за земјоделие и се разбира и други фабрики. Господине Јорго, сакам малку да ве запрашам, еве, премиерот, владата, се во своевидна кавга, би кажал, со судот, со судската власт. Знаеме, во Македонија има три власти. Зошто премиерот се жали дека имал помала плата од судиите, а судиите па бараат згоре на тоа да им се покачи платата, како да им е мала, а впрочем гледаме дека има 2% доверба. Сега најново е што се скара околу пензионерите. Велат дека овој месец што доаѓа, дека ќе земат дури и одредени пензионери помала пензија. Ако, ајде малце да почнеме од позади за пензионерите, да. Линеарно покачување зборуваме и процентуално. Видете, Кога добиваш пензија, поточно кога стекнуваш пензија, тоа ти се рачуна од стажот, колку си имал, колку си заработувал, и што повеќе си заработувал, повеќе си одделувал доприноси за во фондот пензиски. Што е логички, би требало да земаш поголема пензија. Но кај нас најголем проблем, знаете што е? Не е само линеарното или процентуалното. Најголем проблем што ние имаме толку ниски пензии, одредена група, на пример земјоделските пензии, да не зборувам за луѓе што не оствариле 15 години стаж, но еве сега да одиме тие што оствариле по 15 години, 30 или 40. Добиваат, пример, пензија 20.000. 20.000 денари добиваат 100 и нешто илјади. До 26, 7, 8 добиваат 200.000. Со тие пензии не можеш да живееш, кога треба 2, 3.000, 4.000 евра за лекови да трошиш, бидејќи ние немаме бесплатно здравство, а ние како демократи се бориме да имаме бесплатно здравство, под бесплатно здравство се подразбира све. И прегледи, и болница лежење, и тие операции, и лекови, се, се, се. Бесплатно, само да одиш тамо со книжката, да се идентификуваш дека си тој, све да биде бесплатно. Тоа може и да се оствари, како беше во времето на Тито. Да се вратам назад до реалноста нова. Тоа е нешто што ние како демократи застапуваме, дека ние треба да одредиме како држава минимална пензија. Штом некој ќе го фати стажот од 15 години нагоре, да кажеме, за овие луѓе минимална пензија, пример, ќе биде 30.000 денари. Бидејќи тој не може со 15 или 17, 18 да живее. Не може. И кога ќе имаш ти една солидна, а не е таа многу голема, се разбира, минимална пензија, тогаш ти ќе немаш проблем. Затоа што ти можеш и двете да ги оправдаш. Ако одиш линеарно, ќе кажеш, бидејќи во последни 4 години, поточно од последни 3 години, се има одделено од народниот буџет на Македонија да се полни дупката одредена сума на пари. Но се вели, стручњаците велат, за 4 години ќе се одделат скоро 3 милијарди евра за да се пополнува дупката за пензиите. Тие се народни пари. Тогаш ние на сите ќе кажеме линеарно, на сите ќе му даваме по 1000 денари, или 2000, или 3000 на секои 6 месеци. Ете, тоа постои, тоа ќе кажеш, добро, тоа е реално. И што е океј за мене. Но од друга страна, ако ти ја направиш минималната пензија повисока и одиш процентуално од, процентуално доаѓа од зголемување на стандардот, цените и така натаму, бебе, во Америка, да речеме, тоа знам дека према индексот на зголемување инфлацијата. Ако инфлацијата ова година е 3%, толку се зголемуваат пензиите. Независно, таму, на пример, најголемата пензија е 6000 долари, најмалата е, пример, 1000 и нешто, 2000, и се зголемува во проценти. Така е во Америка. Но ние во Македонија можеме да го решиме тој проблем. Или да одиме со линеарно, но пак не смееш ти и да одиме со линеарно, да оставиш луѓе да се пензионираат со супер ниска пензија, што не можат да живеат. Значи, не е тоа поклон. Тоа е државата, поготово кај нас во последни 30 години, имаме луѓе што биле стечајци, имале луѓе што не оствариле доволно, значи, да кажам, Недоволно средства. Не оствариле години доволно за да имаат пензија.